Левица на сомнителен начин купила деловен простор во центарот на Скопје за цена од само 720 евра квадрат, иако реалната цена за просторот е неколкукратно поскапа. Обвини денеска премиерот Мицкоски на седницата за опозицијски пратенички прашања. Премиерот ги повика истражните органи да го проверат случајот, откако претходно Апасиев го обвини Мицкоски дека одавал службена тајна со тоа што објавил детали за лиценцата на Кочанскиот клуб, што е дел од истрагата, но и за прикривање на правдата, бидејќи се откажал од разрешување на обвинителот Коцевски. А не, сега нема да го разрешуваме. Дали тука не гледате елементи на нудење или давање некаква корис? Тоа во правото го викаме до уд дес. Ти дадов за да ми дадеш. Или нашиот турцизам алаш вериш. Ти, обвинителе, нема да го чепкаш Владко Стојковски, овој директоров нашот ВМРО што е, а ја за возврат ќе ти го продолжам мандатов. Левица со овој договор на 26.11.2024 година купила деловен имот од 409 метри квадратни на Адвокатската улица зад седиштето на зградата на компанијата Ајден, верували или не, за цена од 295.000 евра со ДДВ, или просечно квадратот на овој објект во центарот на Скопје е 721 евро согласно овој договор. За какво кривично дело ова е, професоре? Ова е соравија. Што е заедничко меѓу ова и ова? И Универзална инвестициона банка. Заедничко е следно. Извршителот Андреа Бунески. Тој е заеднички извршител и за едниот објект и за другиот објект. Ја давате левица, стручно во реторика се вика синдром на дива коза. Или, уште постручно, вербална диареја. Значи, зборувате за се друго правите флека, само за тоа што ве прашав не зборувате. И за Блерин Беџети премиерот пред време обвинил кадри на ДУИ за фалсификуваната лиценца на клубот. Вие како премиер и неколку други министри излеговте со изјави дека документите на локалот биле фалсификувани. Некој треба да сноси одговорност или нема да толерираме веќе. Во какво својство го велите? Дали ти имат наследности, законска надлежност да определувате или да укажувате на некој дека е виновен без да се јави обвинителството или судството? Кој ги потпишувал и кој ги издавал овие документи? Таму стои по овластување на некого, по овластување на министерот. Тоа не го ослободува, а некој и својрачно ги потпишувал за волја на вистината министерот, но тоа еве ќе оставиме истрагата да покаже и да даде одговор. Дали ќе има нови осомничени? Да почекаме јавното обвинителство да се произнесе. Па нели вие го браневте јавното обвинителство? Опозицијата со обвинување за селективно за случајот и во полициските редови. Побара одговорност од министерот Тошковски. Досега ниту еден командир, инспектор, началник или повисок функционер во Министерството за внатрешни работи, од Овара Кочани, Савара Штип или Бирото за јавна безбедност, кој кога се случил настанот, а биле на функција, не е меѓу приведените или е офатен во истрагата. Има членови на СДСМ, така е. Има членови на ВМРО ДПМН, така е. Има членови на ДУИ, така е. И ниеден од нив не е во оваа постапка, заради тоа што е член или не е член на одредена партија. Чувствувам огромна одговорност према секој еден македонски граѓанин да покажам разлика, дека можело поинаку, некако во ваше време, кабелот и пајакот да се криви. Во меѓувреме левица побара надзорна расправа за истрагата за кобната несреќа во собранието, а ДУИ пак и понатаму инсистира на анкетна комисија. И на двете партии им фалат пратенички потписи за и формално да ги поднесат предлозите, па за тоа бараат поддршка од СДСМ и од ВМРО ДПМН. Катерина Нешкова, Сител телевизија.